Почитувани пријатели, благодарам што дојдовте на овој радиоматерски собир во манастирот Свети Спас крај Крушево. Не има од повеќе градови на Македонија, од домакините Крушево, Прилеп, Гевгелија, Скопје, Штип, Кавадарци, Битола, испуштив, извинете. Така да, ќе му дадам микрофон на менеджерот за АРГ, кој ќе ги објасни пропозициите. Здраво до сите од мене. Значи, морам да ви објаснам АРГ тоа што е. Бараме, значи, скриени три радиостаници. Инако во други напревари има повеќе од три. Ние денеска само три бараме. Моментално пријавени се само 12 надпреварувачи и треба брзо да почнеме. По пропозициите треба да имаме топографска карта, но бидејќи не можевме да се спремиме за волку кратко време, направивме една сателитска снимка. За сите има по една ваква карта, една ваква сателитска снимка. Манастирот ни се наоѓа на ова место, ние тука се наоѓаме, а станиците ќе ги бараме негде по овој пат тука што се гледа. Така имаме се. Ние може и да почнеме одма, доле да се симнеме и да стартуваме. Толку од мене. Ајде до...
Добре, не е важно. 12-28. Браво! Хай си другите. Кой? Айде, братче! Имахме много сложена работа да направим за 10 минути. Айде, поите певица. Почнуваме от млади дами. София Хасани. Хасану. Над 10 години. От 10 до 12 години. Сега повторно дами от 12 до 14 години. Андрея Виколек. Чекайте малко. Завъртете си навака. Това пъчки мотко на коса. Следни се жени от 16 до 18 години. Девойче, Йова Настанковска, първо. Хайде сега ще ми давате. После сите заедни. Кричи че рапчета си. Второ место за Кристина Миколек. Браво! Кой ми се следни? Слика. Ей, това е дипломова сега. После пак ще те слика. Не ги вади тук. Емилия Хасанов. Първо место. Девойчиня от 18 години до 20. Сега най-младият участник. Кой е най-млад тук, знаете? Славчо Халев. Браво! Евро и златове. Ай, застелите. Зико, до нив и тебе да те штракнам. А така.
Ajde se, momčinja, 14 do 16 godini, David Stankovski, prvo mesto. Bravo. Sada nemam zlatna medalja, ali ću mu dati. Srebrni mu daj tako izvukaj. Pa šo se, šo ki gino se mi? Da. Ajde mu medalja, da ima. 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 Srebrni ima. Второ место в Апатия, Дарко Георгиевски. Айде, Дарко, браво! А и медал, и медал. Айде, да видим и сега. Браво, Иван. Добро. Ова Штипија ни беа најбројни и сега... Попуштали сте и ново? Не, страфни от тебе, затоа. Сега момчиња од 16 до 18 години, Бобан Герасимовски. Браво, браво. Прво, браво. Прво, ама... Сребрена ќе му дадам. Добро, нема да ја ќе. Ветерана, лево ветер почне сега да дува. От Крушево да не? От Крушево, домакините, Сока, Хасан. Браво! Ай, бабу! Ако, ако, Сока! Господ, битата! Полека, сари ми дори мота! Благодарам на сите што учествуваат и ги поканувам на 6 октомври во Капланово. Не знам имаше и за... Е сега, сликатели, јас да направам едно видео. Ајде сега и возрастните да направиме сите заедно. Ајде. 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 Ајде